Претседателот на Демократската партија на Србите Иван Стоилковиќ денес на пресконференција со поддршка за кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ за општина Штип Илчо Захариев. Конкретно за Штип, да застанеме зад кандидатурата на господинот Илчо Захариев, кој повеќе години веќе успешно ја води општина Штип и во неа српската заедница која живее во Штип ги наоѓа, условно кажано, просторот го наоѓа и можностите за да на најдобар начин ги реализира своите права и обврски согласно секојдневното живеење на граѓаните на општина Штип, независно од било која национална припадност. Мислам дека господинот Илчо Захариев тоа успеа да го овозможи на сите етнички заедници кои живеат во Штип и затоа мислам дека Србите кои живеат во Штип треба недвосмислено во вториот круг на локалните избори, кои не очекува во недела, да ја дадат својата поддршка на кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ и член на Коалицијата за подобра Македонија Илчо Захариев. Инаку, Демократската партија на Србите во Република Македонија е коалиционен партнер на ВМРО-ДПМНЕ, а секако е и дел од Коалицијата за подобра Македонија.